Добре дојдовте во емисијата 360 степени. Вечерва имаме несекојдневен соговорник. Доскоро за мнозинството во земјава познат како расколникот Јован Бранишковски, од неодамна повторно владика на Македонската православна црква Охридска архиепископија. По решавањето на црковниот спор на релација Скопје-Белград, односно Охрид-Пеќ, автономната црква под закрилата на СПЦ на чие чело беше Јован се реинтегрираше во МПЦ и според договорот Јован стана митрополит Крушевско-Демирхисарски. Интронизацијата се случи на 3 септември во црквата Свети Никола во Крушево. Интервјуто го снимивме во Битолско Нижополе на Пелистер, во манастирскиот комплекс Свети Јован Златоуст, каде престојува владиката Јован. Роден е во Битола, има 57 години, дипломира предвреме на градежниот факултет при УКИМ во 1990-та, а потоа и на богословскиот факултет во Белград во 1995-та. Одбранува докторат на теолошкиот факултет во Солун во 2011-та година. Да го видим интервјуто. Се обидував да проверам, ова е ваше прво интервју за еден мејнстрим медиум во Македонија по цели 16 години. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Благодарам и вие што се заинтересиравте за проблем да ти давате шанса еве после 16 години да можеме да кажеме дел барем од минатото, сегашноста и погледот кон иднина. Да, ќе искористам ваша фраза, некои работи очигледно треба да се озреат. 16 години и се многу и не се многу. Благодарам уште еднаш. Отпред неполни 2 месеца сте повторно и официјално владика на Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Интронизиран сте во митрополит Крушевско-Демирхисарски. Ако погледнеме што се случуваше во последните 20 години, од Нишкиот договор, преку вашата одлука да го прифатите повикот на тогашниот српски патриарх Павле за воспоставување канонско единство со Српската православна црква, единствен бевте од владиците на МПЦ што се реши на таков чекор, преку создавањето на автономната православна Охридска архиепископија во рамките на СПЦ, судските процеси што се водеа против вас, затворските казни што ги одлежавте, тешките зборови од едната и од другата страна што беа кажани во овој меѓупериод за денес повторно да бидете владика на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Ако имаме предвид каде бевме, каде сме денес, ќе се согласите ли дека ова е рамно на едно мало чудо? Па секој дневно во црквата се случува чуда. И ова можем да го наречиме чудо, затоа што искрено, после толку години, јасно се надевав дека вакво ќе биде решението благополучно. Си се навикнува човек, ебе поминуваат 20 и толку години, помина од пристапувањето кон единство, кое го имаме во 2002 година, и човек малку си се навикнува на ситуацијата, односно се прилагодува повеќе. Е, сега ова е сосема нова ситуација и изненадување да речам за сите, ама Господ така ги праќа решенијата воопшто и во животот на човекот. Какво изненадување? Така што и ова сметам дека некој е изненадување за сите. Долго за мнозинството граѓани на оваа земја бевте расколникот Јован Бранишковски. Сега сте митрополит Крушевско-Демирхисарски. Чувствувате ли отпор од свештенството и од верниците? За сега никаков, затоа што сметам оно што го рековте дека созреавајќи ситуациите, може би во она време кое ние го направивме, бевме некоја авангарда, сега сите стигна да бидат во таа авангарда. Сфатија дека тоа е решението на некој начин за црквата, дека треба чекор по чекор да се оди. И стигнахме до она што може би наши предходници го посакувале, ама не може да го направат. Сега стигнахме до призната црква и фала му на Бога пред се за тоа, но и на сите чинители од страна на луѓето кои допринесува. Ке зборуваме во детали за таа 2002 годините, потоа и дали на вистина имаме призната црква, но предходно уште малку за други некои аспекти. Во беседата во храмот Свети Сава
во Белград на 19. мај лани, кога се случи за прв пат заедничка литургија меѓу владиците на Српската православна црква и Македонската православна црква, Охридска архиепископија, ќе речете, не знам кога радоста ми беше поголема, кога го примав томосот за автономија за православната Охридска архиепископија од раката на патриархот Павле, или денеска кога се воспостава целосно литургиско општење со сите архиереи на МПЦ Охридска архиепископија. Ако треба да одберам, би дал предност на денешната радост, бидејќи денеска се воспостави целосно евхаристиско единство. И сега, исто после, толку време е поминато, повторно го дал истиот одговор, зашто вистина радоста се попотполни тогаш кога се заврши сета работа. А тоа е со признавањето на црквата. Наша цел не беше да ние да влеземе во единство, да немаме призната црква и сите да уживаат во таа состојба. Туку нашата жртва, ако може така да се нарече, беше сите да ги доживеат благодатите на единството на црква. Дали на тој 19. мај 2022 прв пат се видовте со поглаварот Стефан по 20 години, ке ги наречам 20 години премрежија? Прв пат, јас мислам, прв пат се видовме. И што си кажавте? Па, прво се прегрнавме, се целивавме братски, а тоа значи дека сите бариери пред што беа помеѓу нас ги срушивме. Во суштина и не треба да има бариери, особено меѓу нас архиереите, зашто треба да на сите да им објавуваме веста за единството. Тоа беше, немаше можност, може би, за некакви долги диалози и разговори, ама имаше секако изразување на добрата волја и кај мене, тоа го зборувам секако од својата скромност, а верувам и кај архиепископот Стефан. Да. Јавно во говорот во Свети Сава, меѓу другото, ќе кажете, треба да се оддаде голема почит и признание на архиереите од Македонската православна црква, Охридска архиепископија, начело со архиепископот Стефан, кои ги издржаа неразумните и против црковни притисоци на јавноста во Република Северна Македонија. На што по-конкретно мислите? Па, најконкретно мислам за тоа што во суштина ние кога излегувавме од МПЦ, односно влегувавме во единство со целата православна екумена, невкусни беа критиките од јавноста, односно од јавните медиуми. Во суштина, истото и сега се случува со МПЦ, само многу помалку и фалава на Бога што е така, затоа што тој е резултат, ми се чини, на неразбирањето на одредени појави во црквата, кои не ретко се спротиставени од секој дневицата, односно од секој дневниот политички живот на и на државата во која што живеме, и на целиот свет воопшто. Затоа што црквата постои со векови. Политичката ситуација кај нас не е баш зрела за да може да ги толкува сите тие зрелости на црквата, така да ги наречам. Ке им се вратиме на овие прашања во детали малку подоцна во нашиот разговор, но прво сакам да ве прашам за вашето здравје. Во каква состојба сте? Па, додека бев во затвор, значи до 2015 година, и фала му на Бога што е така, бев во прилично добра кондиција, не осеќав никакви проблеми со здравието и дури го користев и тоа време кое бе во затворот и за вежбање, за трчање, за одредени. Меѓутоа изгледа како што велат психолозите и современите доктори, кога напнатоста од концентрацијата во одреден проблем ќе се намали, а таа се намали после моето излегување од затвор. Во секој случај, во 2017 година, еве, се разболев со една болец која велат е неизлечива, мултиплекс склерозата, и ми смета доста во одењето и во стабилноста воопшто. И фала му на Бога, се ме попотполнуваат другите околу мене, кој што можам да се придржам и за да не се соборам. Јасно, зборувате, но малку побавно од
како што ве знаеме порано. Па тоа е една од нуспојавите, односно од појавите може би во мултиплексерозата. Таа влие и на говорот. Значи, целиот нервен систем е нападнет, но кај мене тоа е ограничено. Затоа викаат болет со јазалица кај некој. Ед дел напаја од нервниот систем кај другиот. Друг дел кај трет. Кај мене ете помалку може би со зборувањето имам проблем, ама и се чувствува и добро опремети. Се знае што е причината за болест? За болеста не се знае, уште не е откриено. Смерниците кај научниците водат дека од две можности. Едната е стрес, а другата е бактерија некоја. Меѓутоа, ниту едната, ниту другата не може да се докаже, затоа и нема лек. Дали се чувствувате доволно силен да бидете митрополит, Крушевско Демирхисарски? Се споменуваше ваше пензионирање во таа фаза, кога се уште не беше јасно до крај како ќе биде изведена интеграцијата на ПОА во МПЦ-о. Одавно имам прочитано, еден владика исто така имал проблем со нозете, со одењето и го пред. Можеш ли ти да водиш епархијата? Па тој рео, јас не ја водам со нозете, ја водам со главата. Така што и тие способности, и ова, и самата болет доаѓа од главата. Значи, миелинската обвивка на сите нервни келии од соштетен, и во главата, и во орбетниот мозок, и меѓутоа во некои делови помалку, во некои делови повеќе, така што кај мене ве на екстремитетите повеќе има влијане. Бевте осуден 5 пати, поправете ме ако грешам, и одлежавте 5,5 години затвор. Како го паметите периодот поминат во затвор? Тоа не се одеднаш 5,5 години, во повеќе наврати се, но како го паметите тој период? Знаете, кога има цел затворањето, тогаш сигурно полесно поминува човекот и низ тие затворски денови. Споредба сега може би недоличан ќе направам со Махатма Ганди или со, не знам, со Мендела или не знам, ама имаат цел луѓето, кога имаат цел, тогаш целата концентрација е идејата кон целта, а не кон тоа што се претрпува и како се живее. Тие затворски денови не се лесни, воопшто, особено во нашите затвори, каде условите се мизерни. Јас и напишав една книга за таа слобода во затворот, се вика, не можам да кажам дека дури ни пристојни услови има во затворите. Ама кога човек има идеја, и за тај, а особено таа идеја е заради Бога, тогаш целиот се вложува во тоа и сите тешкоти кои ги поминува, да не речам, му изгледат лесни, ама подносливи барем. Во Идризово бевте, меѓу другото, таму... Сите затворски казни во Идризово. Да. Таму од фотографиите што ги гледаме од време на време, условите се навистина катастрофални, како што велите вие. Со колкумина бевте во соба? Па, дури вака непристојно, често пати ми е неприлично ми е да кажам дека бев со 40 души во иста соба. 40? 40. Па има ли место? Има ли толка ви соби? Па, има огромна една соба. То дури, да кажам, во привилегирана состојба да бидеш таму, зашто има одредени привилегии, не ја заклучува таа соба и можеш да шеташ по ходникот. Додека сите други простори се затворени. Ама што личи тој живот со 40 луѓе? Незгодно е тоа, сакам да го речам. Незгодно е што дозволува, да кажеме, секој затворенки да има телевизор. Са во 40 соба, од соба од 40 луѓе имаше минимум 39 телевизори. Така што секој слуша своја програма и можете да замислите како изгледа таа соба, која секој слуша своја програма. Кога ви беше најтешко во тие 5,5 години, да речеме? Најтешко ми беше кога ми ги обвинија
сите луѓе кои најмногу ми значаа во животот, 18 луѓе во последното судење за перење на пари беше последното, дека тие переле пари со моје знаење и сите тие влегува во последниот судски процес кој беше во 2013 година, се водеше. И сите тие беа осудени во првостепен суд, само со условна казна, јас без со ефективна казна. Второстепениот суд ја потврди казната, требаше да чекаме Врховниот суд да ја укини на повторно судење, пак повторно првостепениот суд ги ослободи сите, а мене, Кобајаги, ми даде некоја казна додека сум бил во затвор толку да имам издржување на казната. Така што одмовев. Да, во 2015-та, мислам, се случи ангажман на Руската православна црква, една дипломатија која што на крај доведе до повик од синодот на Македонската православна црква да престане прогонот против вас, што еве ќе бидам слободен да кажам, зборува само за себе, веројатно за целиот контекст во кој што се случуваа сите тие работи од 2002 наваму. Ако се вратиме на 2002 година и на Нишкиот договор и вашата одлука тогаш да го прифатите повикот на Српскиот патриарх Павле и да влезете во канонско единство со Српската православна црква, ако треба денес да носите одлука, што би направиле? Јас мислам само малку по обмислено би го направил тоа. Иначе истото би го направил заради единството на црквата. На што мислите по-обмислено? Значи, немаше друг начин, ни во 2002, ни до моментот на признавањето на фактокефалијата, поинаку да се решава црковниот спор, освен преку автономија со Српската црква. Затоа што овие епархи кои се денес во Северна република, во Република Северна Македонија, доделени се на почетокот уште на 20 век на Српската православна црква. Никој не може да ги одземе. Што значи дека ако сакат само таа може да ги ослободи, како што се ги направи, како што да направи. Мопат се полагаше право на тоа дека 1967 прогласила автокефалност и се бореше таа автокефалност да биде признаена, се разбира до тоа не дојде. На крај се одеше преку 1959-та и доделената автономија, прифаќањето на сето тоа ретроактивно, за да стигнеме до моментот до кој што сме сега. Може би главната фалинка на Нишкиот договор од денешен аспект и од аспект на некој кој што не е владика, свештеник, во црквата беше неодреденото време во кое што Македонската православна црква, односно Охридската архиепископија, требаше да биде автономна црква. Дали ќе се согласите со тоа? Дека тоа е големата разлика. Неодредено за пошироката јавност, за потестната јавност, некако, односно, за самите преговори беше од прилика, ама исто како јас, ќе ви дадам еден пример, сега јас ако полагам јакон и да му кажам за 10 дена ќе бидеш свештеник, по 15 дена владика ќе биде. То никаде не се случи. Ама сега се случи, нели? Сега во оваа фаза, кога стигна Томосот од... Пак беа договори во тајност. Ти откако излегува од тајност, како станало, токаш се дознам дека имало нешто, некаква клаузула, дека се договориле толку кратко да тоа. А што беше договорот тогаш? Сакате да ми кажете дека и тогаш имаше договор колку ќе биде автономијата? Не беше договор, колку што беше едно прашање на доверба во кое Српската црква тогаш велеше од година повеќе нема да биде автономија. Ама тоа не беше да пише никаде, значи не беше во договорот и сега може секој да има сумнеш на тоа. Дали ќе биде толку, дали ќе како и што и во овој случај можеше последниот да има сумнеш. Беше тој договор личен меѓу патриарх од српски нашите архиереи. Кога почна таа последна фаза од диалогот меѓу Српската православна црква и Македонската православна црква, Охридска архиепископија? Мислам на оваа последна фаза на која што доведе до прво заедничка литургија, потоа и Томос. Траеше многу кратко.
Та кратко спрема сиве години кои се спореди. Потраеше некаде од крајот на јануар, може би почеток на февруар, до април месец. Значи, за која година зборувате? Зборуваме за 2021. И прва? Да. Но, тоа е многу краток период. Тоа е премногу краток период. Тоа е веќе патриархе Порфири. Патриархе Порфири. И стигнахме до насите им претежно оваа ситуација, зашто е на крај многу, многу долго се чува ненормална ситуација за православијето. Претежната ситуација. Од една страна, овде гонењата скоро не престанува, од друга страна, Српската црква и сите други православни цркви ја признаваат само православна Охридска архиепископи. И сега ние меѓународно сме признати, она што го посакуваше и црквата, и државата овде, а не признати во својата црковина. Е, таквата ситуација е нередовна. Не можно скоро да се одржи. Еве, ние напрегнато одржувавме 20 години, ама многу тешко. И зато созреа ситуациите и кај Српската црква, и тука кајна да се свати дека може да има решение. Дали бевте вие лично вклучен во тие консултации? Јас бев вклучен на следниот начин, што дадов подполно изима, така да кажам, согласност за патриархот српски. Тој да го речава спорот, зашто свесен бев, јас ако се вмешам, може да ја отежам ситуацијата. Заради одредени ситуација од порано или некој може да замени за нешто, така што не сакав да се мешам. И фала му на Бога, благополучно излезе, не излезе лошо решението да се кабака какво што е. Дали политиката имаше своја улога? Што се вашите сознанија? Мислам дека овај пат немаше толку несопоучени беа и во Српската црква, и во Македонската црква, дека не треба да им се остави политичарите да се вмешуваат во проблемот. И, мислам, но веројатно имаше волја барем да не се стопира тој процес. Тоа е многу важно. Отколку се постигне да не се стопира, ја најдовме решението некако. Да. Сакам да ве прашам за Преспанскиот договор и неговата улога во сето ова. Што сметате? Дали тој отвори врата за да стигнеме до таму до каде што сме сега? Мене ми е жал што порано не отвораше вратата. Требаше ли толку да чекаме да сватиме дека не ние да попуштиме, не е тоа попуштање за нешто, туку да сватиме како политички се решават некои работи. Што губи денеска нашата држава, Република Северна Македонија, што се вика со тоа име Северна Македонија, што не е Јужна Македонија или не там некој друг вид, или целосно, интегрално само Македонија. Та никогаш не може да го има територијата на целосната Македонија како провинција во Римското царство. Значи, реално, ова е дел на Северна Македонија. Или, како порано се викало, на Горна Македонија. Да. И тоа би било добро. Може ли подиректно да ми одговорите? Дали тој договор и решавањето на прашањето за името меѓу оваа земја и Грција придонесе за тоа Вселенската патриаршија да реши да ја прими во канонско единство Македонската православна црква, односно Охридската архиепископија? Знаете, мислам дека проблемот со елинските цркви се уште не е решен, затоа и доаѓа до одредени препокувања кој треба томосом да го издаде, дали Вселенската патриаршија, дали го е томосом доволен. Сметам дека не е возможно на тој начин едностранно и да се одговори на проблемот, комплексен многу проблемот. Јас ќе ве подсетам да речеме на еден историски факт, само кратко. Во после Илиденското восстание во 1904 година,
во Елада тогашна, настанува така наречена борба за Македонија, Македони која гона. И таа трае до 1908 година. Тогаш, веројатно, многу слушнале за Павло Смела, за капетан Кота и не. Тогаш се тие борби во тоа време. Меѓутоа, елините дали крв за да ја освојат Македонија. Тој дел бар. Пред да се поди се, се што е дадено со крв. Борба, значи, направила за Македонија. Тоа е посебна борба, баш като она борба со турците, во која е ослободена Елада 1830 година. Ова се борба 1904 година до 1908. Се таја, то вопшто овдешната историографија не го третира. А та треба барем како информација да знаеме дека тие луѓе го платиле со крв, го платиле многу македонци. Ама тогаш Елада се борела со... И македонци давале крв, нели, за Македонија, точно, да. Ама тогаш не постоеле, кога не постоела Македонија како држава, постоела Бугарија. И Елада се борела со Бугарија. Така што тука и постојат замешателства одредени и требаше да не подготват многу порано, дека немаме апсолутно право на терминот Македонија. Дел, секако, територијата ова е Северна Македонија. Никој не може да приговори дека не е Северна Македонија. Меѓутоа, цела Македонија, како што има идентистички погледи, некои од политичарите хајнат, имаат дека треба да се, ја се сеќавам во Марово почеток од кога велеше идниот конгрес во Солун ќе биде. То е идентитизам. Да, реторички. Мислам дека никој не веруваше. Да, никој не веруваше дека такво нешто може реално да се случи. Тоа, да. Не можете еден одговорен политичар да ми го каже тоа. Тоа. Да. А, вие сте некако, барем според тоа јас како ги наблюдувам овие состојби во средината на актуелната состојба на поделба во православниот свет, во која едниот пол е Вселенската патриаршија, а другиот е Руската црква. Од една страна бевте поглавар на автономна црква во рамките на СПЦ, за која се смета дека е под влијание на Руската црква. Од друга имате докторат на теолошкиот факултет во Солун. Одлично зборувате грчки. Може, кој ви е подобар, македонскиот или грчкиот? Па, то може некој кој посматра да каже. Некој што ги знае двата јазика, веројатно. Да. Добро, да се вратам на мојата теза. Што значи дека имате врски и со хеленските или елинските цркви. Дали македонското црковно прашање е решено? Дали може да кажеме дека македонската православна црква, Охридска архиепископија, е автокефална црква со томосот од Српската православна црква? Знаете како, имаше реклама, се спомнувам, пред некоја година, може би цело е кога има се. Тоа и во овој случај, кога сите цркви ќе ја прифатат автокефалијата, тогаш е совршена автокефалијата. Вака, дел кога прифатиле, дел не прифатиле, не може да се каже дека е во потполност, меѓутоа, од една страна, самата ситуација во православието никогаш не била потешка, барем јас кој за ова наша современо сигурен сум, ама историски проучувајќи многу може да се најде период долг во кој никогаш не била полоша ситуацијата во православието. Ваква поделеност не постои. Имаше ли грешка во чекори? Намерна, ненамерна? Дали СПЦ преку томосот за Македонската православна црква сакаше и одигра во интерес на Руската црква во битката за превлас со Вселенската патриаршија? Што мисли? Дека не можеш Српската црква да учествува во таа битка за превлас, затоа што прво, колку ја сваќам, сега ќе тука ќе се ограничам колку ја сваќам, не постои таква битка за превласт. Затоа што Руската православна црква свесна е, или барем треба да е свесна, дека никогаш не може да биде права. Има денеска втора црква, Александрийската патриаршија, трета црква, Антиохийската, четврта и Русската. Значи, ако се оди по некој редот, Руската црква е петта.
не, дотека стигни да питката биде прав... е кој дава тому за автокефалност и конкретниот случај со Украинската православна црква. Знаете, предпоставам дека тоа ви е поентата. Не, поентата ми е во диптихот на црквите. Прва е Константинополската, втора е Александрийската, трета е Антиохийската, четврта е Иерусалимската, пета е дори Руската. Е, сега од пета да дојде прва не може да дојде да има превлад. Значи превлад ќе дојде втората, па третата, евентуално шанси има, па четвртата има шанси. Петата дури да дојде как, кој ќе го прифати тоа дека петата црква никогаш не се обидела, бар колку мене ми е познато, Руската црква да го промени диптихот, таа да стани прва, па ова втора, нека се остани втора, Константинопол не знам кај ќе остане. Добро, може би лошо го постави прашањето. Еве, да се обидам да го парафразирам. Зошто СПЦ издаде томос за автокефалност на Македонската православна црква Охридска архиепископија, а не ја представи Охридската архиепископија за достојна за автокефалност пред Вселенската патриаршија и пред другите цркви, па Вселенската патриаршија да издадеше томос за автокефалност? Затоа што не е решено тоа правање на се православно ниво. Значи, јас, за голема среќа, може почетови, можам да го знам по-конкретно одговорот на ова прашање кој поставивте. Во 2009 година се одржа подготвителен собор за соборот на Кричо, беше 2016 година. На тој подготвителен собор беше и прашањето за автокефалијата, како што имаше други за автономија, да речеме што се речи за диаспората и за други некои прашања, имаше и за автокефалијата. Ние во главном со текстот сите се согласивме. Освен со едно прашање кое има замерка, имаше замерка меѓу Константинополската патриаршија, најмногу меѓу Руската црква и Романската. Како се подпишуваат после претставателите, после издавањето на текстот на томосот, може да биде, ќе се определи, нема ни проблем ни за тоа, туку дали ја прогласува автокефалијата Вселенскиот патриар, а другите сопрогласуваат и чите подписи на архија, на претставателите на црквите, или без тоа сопрогласуваат, сите прогласуваат. И заради тоа прашање остана тоа нерешен проблем и не излезе како на неверит на соборот во Крит. Со оглед на тоа што Македонската православна црква е Охридска архиепископија, има томос за автокефалност од Српската православна црква, треба ли воопшто да се очекува томос од Вселенската патриаршија? Јас мислам дека ќе биде многу тешко да се очекува томос. Меѓутоа, може да се најде фаза каде ќе се согласи Вселенската патриаршија на автокефалија. А да има посебен друг томос, малко и ќе биде два томоса, никогаш не се издавале во црквите. Што значи, од една страна, можете вие да речите преурането Српската црква, од друга страна, некој друг да примети од другата страна, па чека, нема само ексклузивно право, само Вселенската патриаршија да издава. Затоа што не е решено на соборот. На соборот. Како кога велите да се најде меѓу фаза, на што мислите? Како практично тоа би се извело? За да се стигне до прифаќање на автокефалност? Со многу напорни преговори се како може да се убеди Вселенската патриаршија дека овој томос да го третира како предлог. Во суштина, така и беше договарано во Шампези Дилезе. Значи, мајката црква да даде предлог. Реторички така и беше кажувано, Вселенската патриаршија ова да го свати како предлог. Може да биде, може да биде единствено така, ама сега нема за тоа, значи нема писмен акт ни Вселенската патриаршија дека другите цркви се согласиле на тоа. Имате увид вие во која фаза се сега преговорите меѓу Вселенската патриаршија и Охридската архиепископија? Немам увид затоа што во суштина отворено е прашањето. Значи, треба да се најде модус како, на кој начин би можела Вселенската патриаршија да не биде повредена, како прво трона црква,
која доцела издавала единствена таа само томози. Ама издавала затоа што... А сакате да кажете дека Вселенскиот патриарх е на некој начин повреден од томосот на САПЦ? На некој начин е повреден затоа што тој до сега бар, до сите автокефалии дадени во 20 век, ги издавал само тој. Бетот се консултира дори и с другите цркви. А сега во овој случај издава за прв пат една друга автокефална црква томос, ама не може да се каже дека е повида на српската црква или претензии на руската црква, току затоа што не се реши тоа прашање. Добро, Вселенскиот патриарх е повреден, но мојот впечаток е дека не се срушени мостовите по примањето во Каноско единство на Охридската архиепископија, дека оставена е отворена врата за дијалог. Сте чуле, има барање од Вселенската патриаршија за промена на уставот на Македонската православна црква Охридска архиепископија? Не, јас мислам дека неќе го барале тоа Вселенската патриаршија. Во смисла на тоа дека Охридска архиепископија ќе биде име за севкупна употреба, па и за домашна употреба? Тоа може да биде и со промена на уставот, и со една одлука, во суштина, сегашната став, колку што го гледам, и архиепископот, и други архиеи, е да, за домашна употреба да биде како сака. А која црква сака да не прифати, со тоа име, македонска да не прифати, која не сака, само Охридска архиепископи. Меѓутоа, ние имаме проблем сега со Бугарската црква и со името Охридска архиепископи. Зашто тие сакат да имат монопол на Охридската архиепископија. И тие вршат притисок во Вселенската патриаршија? Па не мислам дека толку вршат притисок прво, затоа што е нивниот став воопшто не издржан. Јас одавна сум пишал, може 2005 година, за тој став нивни, за преселувањето на Доростолскиот митрополит, односто како патриархот бугарски, во Воден прво, па потоа во Преспа, па потоа во Охрид, меѓутоа тој не ја носел и паставата со себе, па за да остане патриарх, и каде ќе се пресели патриархот, таму да биде патриаршиот. Што значи имаат некое нееклезиолошко гледање на проблемот дека Охридската архиепископија е българска црква. Таа е българска во сите историски наоди. Пишува, значи, Охридска архиепископија или Охридскиот архиепископ имал титула архиепископ Охридски на цела България. Ама тоа територијално Византија го оставила за сите Словени, тогашната Охридска архиепископија била над Белград, дека до и водина. Тоа не значи дека е истата таа Охридска архиепископија. Охридската архиепископија како институција тогаш ја гледам и сега воопшто не се исти. Значи, не се исти надлежност. Значи, Охридската архиепископија е и македонска. Сега, како и тогаш, и сега, и додека постои македонски народ, ќе биде. Дали во синодот постојат разлики во пристапот кон ова прашање? Дали треба томос од Вселенската патриаршија? Што е со името? И така јас се уште не сум присуствувал, да ви кажам, на синод о Македонската православна црква, во поширок состав, во кој јас би учествувал сега, кома не е свиган таков синод. Сега, веројатно, архиепископот чека интровизацијата последна на владиката Делјадровско и Линденски Јоаким да се случи на 5 ноември, да кажеш, веројатно, ќе има синод. Ама се уште не се одржал синод, за да можам да знам во подполност какви се
ставовите. Во тој контекст сакам да ве прашам, кој бараше епископот Партенија од Бигорскиот манастир да не биде на вашата интронизација во митрополит Крушевско-Демирхисарски? На сајтот на Бигорски пишува срдечно, јавно му се заблагодаруваме на митрополитот Јован за љубезната покана. За жал и покрај нашиот потврден одговор, бевме спречени да отидеме во Крушево, бидејќи од необјаснети причини целиот чин на востоличување беше условен со нашето неприсуство. Се прашуваме која е потребата да се поттикнува раздор и да се создаваат спротивставени табори на самоповикани патриоти и измислени предавници, кога сите ние сме дел од едното тело Господово. Им благодарам прво за разбирањето на игуманот на Бигорскиот манастир епископот Антанијски, што разбра дека иако уредно покане, тијетно уредно одговори дека ќе дојде на интронизацијата, мора да му откажам во последен момент. Мегуто, ако тој е културен и така убаво да го напиши и да не го сообшти името, да не го сообштам нити јас. Има уште една реченица. Вели, според кој канон и според која традиција се оправдуваат и не се подведуваат на опомена, па и санкција ваквите дејанија? Предпоставувам, ова е апел до поглаварот Стефан. Дали вие така го разбирате? И јас така го разбирам и секако треба да се речи тоа прашање. Затоа тоа што ние, вие спомнавте мене, ми ка расколникот и не знам што сега да поставиме во самата Македонска православна црква да има раскол. Ова е, ова некој ќе каже дека е де-факто раскол, бидејќи ако владиката Петар вие не го кажувате, ниту епископот Партени не дозволува еден епископ на црквата во која што тој е митрополит да присуствува на ваков голем чин, тогаш очигледно има големи, големи разлики. Вие сте меѓу предавниците или меѓу патриотите? Бидејќи така пишува на сајтот на Бигорски. Или вие сте навикнат цело време да биде? Не можам да се преподам, ниту сакам да влезе во нечие клише. Затоа што тоа е многу примитивно клише. Некој кој живее во ова земја или во овој град, или не знам, тој нормално ке ги сака привилегиите на тој град или на таа држава. Старинска уште поговорка е тоа, не се радува ако мечката игра на вратата на комшијата, ке заигри на твојата врата. Е, тоа значи политика. И тука не треба да има такви подоби на патриоти како, е, како мечката да бира кај патриотите да не оди, а кај другите да оди. Ма ми нема тоа. Ние се здружуваме политички да не биде полесен живот. Предпоставувам со последната интронизација ќе се заокружи интеграцијата на Православната Охридска архиепископија во МПЦОА, така? Ми требало, да. Да, инаку за сега не може да зборуваме за целосно интегрирање. Па добро, тоа генерално одлуки потоат, значи ги сметате за формалност. Да, формално. Ова до крај што треба да се случи. Кој од епископите на поранешната ПОА ќе има право на глас во синодот на Македонската православна црква? Сите што и добивме епархија, а тоа е владиката Јоаким, Марко и јас ќе имаме право на глас. Сигурен сте во тоа, бидејќи еден познавач ми рече, мислам дека само владиката Јован ќе има право на глас. Другите двајца нема да имаат право. Не, не може да има. Чим се епархиски ереи, може да има чин, значи... Тоа ви е расчистено со поглаварот Стефан? Па, мислам, расчистено е воопшто православијето. Не може да биде кај ќе припаѓа тој владик, ако не е во тој во овој синод. А ако е во овој синод, веќе тој може да има право на глас. Малку ќе ви излечам сега од црквата на теренот на политиката и геополитиката. Имате ли вие став за процесот на европска интеграција на Република Северна Македонија, особено во светлината на односите со Бугарија, таму очигледно има проблеми. Па мислам дека декларативно одбрана е правецот за интеграција и вие лично сте за тоа? Јас против тој би имал ништо. Само што гледам секојдневно дека Европската унија многу слабо
ги разбира појавите на Балканот, што ни се случуваат овде со сите проблеми кои ги имаме, и меѓуетнички, и друг вид на проблеми, кои, ако ги се плаши веројатно Европска унија, да ги однесеме, да ги внесеме тие во Европска унија. И тие, како Европска унија, се кревки на тие прашања, не се толку компактни, не се надминати тие прашања. Секогаш наново барат решение. А овде Балканот, мислам, не е доволно разбран. Ние на Балканот имаме други навики, други обичаи, друг менталитет, други сваќања, друго толкување на историјата. Значи, тоа пред повеќе од 11 века се поделила црквата во 11 век на источна и на западна. Се поделила токму тоа од различните менталитети. Не се поделило тоа, не било многу страшно што толку западњаците служат на бесквасен леп, ние служиме на квасен леп Евхаристи. Ама то испадло како кој ден каков камен на сопнување, а преходно 2-3 века од времето на патриархот Фоти Константинополскиот, кој ги испраќа светите браќа Методи и Кирил на мисија меѓу словените, уште од тогаш почнуваат проблемите со Западната Црква. Мегуто, одма не се случило. Малко отидовте настрана. Јас ке ве вратам на односите Северна Македонија, Бугарија. Има решение за проблемите на таа релација, според вас? Бидејќи знам дека знаете многу историја. Мислам дека има решение, ако се постави, ако иди и кај нас историографијата, со друг наратив, со друг чекор воопшто ни пристапи и да сватиме дека не може да зборуваме ние за нација пред формирањето на државата. Државата се формира најме 45-та година. Дали имало претходно македонци? Па сигурно имало. Ама да кажем едно друго истражување на еден професор во кој јас учетувам. Може пак да навлечете сега гнев со овој став. Сигурно ќе навлечам. Ма тоа е реалноста. Нека ја испита некој реалност дали е таква. Значи, ова пример ви го спомнувам, еден професор на Солунскиот факултет, сега е во пензија, направи истражување. Во книгите се викат Патрологија мини, 150 тома, многу голема едиција, од светилоти, каде се споменува терминот Македонија, македонски македонец. И ги раздали по тие 150 томови и ние да најдеме каде е името Македонија, македонец. Тој после тоа направи анализа, која е достапна, сите можеме да направиме. Никаде името Македонија и македонец и македонски не е употребено во етничка смисла. Зборуваме до 16 век. 16 век е последни томови на патрологија мин. Што значи дека ако се гледа тоа и научно, ако се гледа и студиозно проблемот, ако се сваќа секојдневно како е за секојдневни потреби, јас ќе навлечам гнев, сигурен сум. Ама ако некој го гледа студиозно и да сака да си го одгонетни, тој ќе види и чекај. Па, може би не се искажавме, архиепископот Охридски носел титула архиепископ Охридски и на цела Българија. Како може тогаш? Сакам вас лично да ве прашам, ако денес тебе ве прашам како се чувствувате според етничката припадност, притоа ќе се повикам на ваши изјави, велевте, сакам да бидам ромеј или византиец. Знаете, како сите овде се чувствувале ромеи, не само јас што цакам, или цакам, тоа е може би носталгија. Нема да се врати, тешко е да се врати ромејското царство. Ама во него нема национализам. Ромејското царство или Византија било склоп, конгломерат на многу нации, премногу нации, која ниједна не доминирала. И сите имале
еден јазик, елинскиот јазик, го има лекако јазик кој ги поврзува. Ама многу нации се исто и ова наша нација до 19. век припаѓала на тоа е Роменско царство. Значи, не е тоа тајна дека се делеле тука верниците на патриаршисти и екзархисти. Патриаршистите сите се чувствувале како ромеи. Тоа е Ромејското царство во кое ние по територија некако сме многу поблиску, затоа што уште од времето на Комнин, да кажеме, или целата ова територија на денешната Северна Република Македонија припаѓала на Византија. Да. Не ми одговоривте на прашањето. Се попишавте ли 2021? Се попишав, да. Како македонец? Македонец се чувствува. Како македонец, затоа што не е ту нацијата само чувство, туку тоа е одговорност. Ние, вие веројатно имате сознание кога некој наши бара државјанство во Америка или во Шведска или не знам, треба да положат испит за познавање на некоја минимална историја од нивниот народ. Ако си ја познаваш историјата на народот, не може да не бидеш со тој народ и за добро и за зло. Тоа значи дека сега, откако се признала македонската нација, нека е тоа 70 години. Сите што се раѓаат на оваа територија, не значи сите по државјанство се македонци, ама по етничка некоја структура може да бидат и влаци, и албанци, и некоја друга националност да имат. Каде се гледате себе си, својот ангажман во следниот период, во следните години? Па пред се, јас вака сум изненаден каква побожност има во Крушевската и Демирхијска митрополија. Скоро ги разгледу, ги посетував до подобро селата на Демирхисар. Секое село има по една црква, па дури и по еден манастир. Се во лоша состојба. Не зборам за тоа, барат големи реконструкции, ама сакам да кажам дека тука христијанството е насадено уште од првите векови. Не е нешто што е, не знам, новотарија. И во тоа возобновување на црквениот живот во низ епархијата, се гледам себе си и го гледам и ја и гледам и тата перспектива воопшто на целата црква. Благодарам за ова интервју. Благодарам и вас. Од Нижополе, интервјуто со владиката Јован, се враќаме назад во студиото. Ја најавувам следната редовна содржина во нашата емисија Саботажата на авторот Сречко Поповски. Големиот мерак да се користи вујаклиски речник си бара посебно внимание при расфрлањето со зборови кои само одблиску имаат некоја сличност. Може би е најлесно да се употреби јазикот кој што се знае, особено кога не можеш да го трефнеш и да се сетиш на латинскиот синоним. Се извинуваме доцна малку што почнавме, правевме редемисценци, како вчера... Малку повеќе. Како вчера сме го поминале празничниот ден. А сетјавањата се толку живи што дури и сведоците се скрос наскрос изненадени од тоталниот пресврт кој го направиле црвените буржуи, кои толку желни за враќање на водно, дури клекнале на колена и ги бакнале револверот и камата и станале комити. За многу време и Унија на ветерани на ВМРО се зачина, мада тоа не е тоа. Не го знае. Па добро, а увидов сум. Не, и сериозен е човек. Увидов ме таму со Манија Поглевски. Па Керим го знам од 24-тиот спрат на ЦКСК Југоров Белград. Па може би таа. Па таму е тоа легитимитетот за Унија на ветерани. А да се стигне до таму не е толку едноставно. Премрежијата се сериозни, летвичките се високо поставени и само најквалитетните имаат шанса за успех и развој во кариерата. Ама, државно си е државно.
дечиња е вака, ќе сега ќе ве вработат и ќе ве стават таму као Пантич младжи референт, да знаете. Као Милојко Пантич, тоа гледа на она тесна кожа. Е тоа ќе бидете младжи референт и ако некогаш твојата партија или ако не станеш партиски член да вееш знамење и така натаму, никаду живот нема да влезеш во следното скалило, тоа е советник. И да успееш, па тоа дотаму не е едноставен. Мора да се одреди дали да се биде наивен или да се биде мудар. Изборот не е лесен, но според сите докази, ефектите кај тие што се гордеат со постигнатото, лесно може да се забележат и да бидат предмет за пофалба. Еве јас сум бил судија, ситна функција, основен судија, и вака веќе ништо не направи. Леле, ама глуп, не украде ништо, ама, а тој шо украл, се снајде. Тоа е недоквакано, со он нема леп за јадење, му се воскитува на мијалко, води свадба правил од не знам колку милиона евра. Се разбира дека не е неважно кој кому му се восхитувал, а кој нема леп да јаде, но треба да се знае дека дури и тие што стасале до успех, па биле и председатели на светот, освен по унији, мора се уште многу да се мачат за тоа да бидат допадливи. Па таму каде што не може да се заспие, кукаат како имале бесони ноки, само за да го спасат човештвото. Дефиницијниот што беше преку Zoom и тоа, бидејќи е 7 саата разлика меѓу Сеул и Скопје, ја четвртокот и петокот од 3 сабајле до 7 сабајле сум бев на конференција учествував во Сеул онлайн. И на крајот, фали уште да се вклучи во хајките на Мавровскот и таму се уште око не може да се склопи или да изготви non-paper како решение за тој проблем. Бидејќи тие на земјакот, очигледно не врват. Не е едноставно туку така да однесете во некој планина во Источна Македонија мечки, затоа што тоа може да ги вознемири жителите кои што во меѓувреме научиле да живеат без мечки. Во овој момент жителите на општина Маврово и Ростуше сепак се навикнати на живот со мечките. Веќе 30 години Македонија живее како мечка. Зиме заспана, лете гладна. А медот постојано некој и го јаде. На крајот сме на уште едно издание на емисијата 360 степени. Благодарам што бевте со нас. Се гледаме в четврток од 20:15. До тогаш посетете ја веб страницата 360 степени.мк и нашите профили на социјалните мрежи. Пријатно!